Граѓаните од сега ќе минуваат само со едно застанување на граничниот премин Табановце-Прешево на македонско-српската граница, наместо еднаш на македонска и еднаш на српска, како што беше досега. Премиерите на двете земји, Зоран Заев и Ана Брнабиќ, на свеченоста на меѓуграничниот простор, порачаа дека двете земји со новината го забрзуваат протокот на патници и стоки и го намалуваат времето на чекање за двојно. Премиерот Зоран Заев рече дека проектот значително ќе придонесе за развивање на регионалната економска соработка. Според нашите проекции и анализи, што очекуваме? Очекуваме дека со One Stop Shop и со дигитализацијата на царинските услуги, превозниците и извозниците ќе имаат заштеда од околу 8 милиони евра годишно. Извозот добива потенцијал да порасне за 4% на двете страни. Надворешно-трговската размена може да порасне вкупно 8%, а бројот на туристи да се зголеми за 8%. Српската премиерка Ана Брнабиќ рече дека ги разбираат потребите на луѓето од двете држави да патуваат послободно. Регионална сарадња је најважнија, затоа што најважнија за нашу домаћу привреду, мала, средња предузећа, породичне фирме, затоа што је поред европског тржишта, које за све нас тржиште број еден, регионално тржиште тржиште број два. Дакле, без оваквих ствари неће бити економског просперитета. Без економског просперитета неће бити бољег живота за грађане нашег региона. Според Брнабиќ, ова е пример како регионалната соработка им го менува животот на граѓаните. Таа изјави дека вкупната надворешна трговска размена меѓу двете земји минатата година надминала 1 милијарда евра.